Па, значи, Штип нека живее за многу години. Значи, тука се троши по 2 тона дневно бостан. Јас мислам, а многу е благ, многу убав и што е бостан. Колешински бостан по цена од 15 денари за килограм се троши како алва на пазарот во Штип. Производителите велат дека цената е пониска поради градот што ги зафатил насадите со лубеници во последниот период. И покрај ваквата ситуација, тие велат дека квалитетот не е нарушен. Само Кристијан оттаму вели дека во Штип дневно продава по околу 2 тона лубеници. Очекува добрата продажба да продолжи во наредниот период. Бате, вај година бостану катастрофа, значи, за цената. Значи, градо ни го утапа, гледаш ли го, 15 динара го даваме. За џаба. 25 го дава, ама од градо што утепан, 15. За квалитет е квалитет, гледај, значи, добар е за едене, да знаш. Ама цената е малку катастрофа, значи, откупот ни слаб, денеска вај година не зимат, и затоа 15 динара го даваме бостан. Од каде? Струмица. Колешински бостан е тај тука, колешинска дина. Дината 30 динара, она се па до негде држи. Ама за благодарни сме па. Значи, Штип нека живее за многу години. Значи, тука се троши по 2 тона дневно бостан трошам. Нека гледат нашите селјане, сите што ќе ме гледат и да ме споделят сите и да ме знаат за бостан и за дина, само за Штип да ме терат мене. Поздрав за сите. Значи, за блажина број еден, ја и бостано и дината. Ама не прави мабет. Под капка садена, под лорунџеди, значи не. Барам ти ги Штипјан. Е, за Штипјане немам, брат, збор. Да кати тук ќе се преселим од Струмица, тук ќе дом ќе живеам, кај вас. Значи, толку добар народ што сте. Во Штип кои купуваат од производителите оттаму велат дека лубеницата е добра, блага и сочна. Ја користат наместо вода за да се освежат во летните горештини. Убав е, благ, убав, многу убав. Затоа идам па. Секогаш ли зимате? Секогаш сум тука. Да, у фрижидер е са. Кладете? Двајца сме, јас и дедото и тоа. И јадете? Јадем се, а многу е благ, многу убав и што е бостан. Производителите се задоволни од побарувачката во Штип и велат дека ќе продолжат да го продаваат овде бостанот. Според нив, добрата продажба и заработувачката ги мотивираат и во наредниот период да ги нудат своите производи токму во Штип.